Чест ми е што денеска можам да ги поздравам нашите партнери од Алијансата, Европската алијанса на универзитети, која број вкупно 9 универзитети од 9 различни европски земји, кои што се спојуваат како една група на универзитети, кои што иако различни по струките, по тоа што го нудат академското знаење, капацитетите истражувачки се доста различни, наоѓаме еден заеднички интерес да се споиме, да изградиме мостови во кои што нашите студенти ќе може да добиваат знаење на било која од овие институции, нашите професори ќе може да соработуваат и истражуваат на заеднички проблеми и како што е самото мото на Алијансата, денеска да ги предвидиме проблемите кои што нашите обштества ги очекуваат и да ги адресираме, односно да пробаме да ги решаваме уште денеска идните проблеми. Сигурен сум дека ова е еден нов квалитет во работата на нашите универзитети. Самиот проект предвидува огромен број на мобилности за студентите, огромен број на мобилности за професорите, спојување на истражувачката инфраструктура, на заедничка работа на проекти, се работи за универзитети кои што навистина има што да понудат и од аспект на квалитет на истражување и од аспект на квалитет на настава. Крајната цел би било да нашите студенти имаат дипломи кои што ќе бидат буквално една диплома, европска диплома од сите 9 универзитети. Се надевам дека ќе успееме и тоа да го направиме. Ова се почетоците на Алијансата и сигурен сум дека еден од најважните проекти кои што го спроведува Универзитетот Гоце Делчев и кои што во иднина ќе донесе многу, многу подобар квалитет и на наставата, и во истражувањето, и секако во можноста да ги решаваме проблемите на нашите заедници, заедниците во кои што живееме и работиме. Денес во Штип имаме гости од 8 универзитети од Европа, што Универзитетот Гоце Делчев е дел од оваа алијанса. Ово потврдува дека дефинитивно Штип е образовен центар и вредностите кои што се потребни во обштеството, додадената вредност која што се создава преку образованието е најсилна и необходна за развој на обштеството и за сите сегменти во него. Така да, навистина, ми е чест и задоволство и сум сигурен дека оваа соработка ќе овозможи пренос на знаење, повеќе искуства и развој на целото општество, имајќи во предвид дека предвидува инвестирање, вложување во наставната програма, која што сум сигурен дека ќе вроди со зголемен капацитет на Универзитетот Гоце Делчев, а со тоа и повеќе млади луѓе кои што ќе се стекнат со соодветна компетенција. I'm from Portugal, from Santarém Polytechnic University. Да, јас сум Жоан Мотао, јас сум ректор на Политехничкиот универзитет во Santarém од Португалија. Да, ние ја координираме, ние сме практично координатори на оваа Европска алијанса и ја координираме во соработка заедно со останати 8 универзитети кои што доаѓаат од Литванија, од Летонија, од Шпанија, од Германија, од Австрија, од Португалија се разбира и од Македонија. И од Романија, пардон. Значи, нашата амбиција е токму да создадеме еден интеркампус, еден поврзан кампус меѓу себе, каде што практично студентите, професорите, меѓутоа и административниот кадар ќе можат во било кое време да одат во меѓусебните, нели, во камповите, во меѓусебните кампуси практично и да соработуваат заедно. Со тоа ние веруваме дека би сакале пред се да ги споделуваме нашите компетенции, веруваме дека сите заедно би можеле да постигнеме многу повеќе, нели, од она што реално, да речеме, се реално го поседуваме, го можеме. И од тука веруваме дека со подобро образование и подобар едукативен систем ние може да обезбедиме подобра иднина, нели, за сите нас. Значи ние како алијанса пред се веруваме, нели, во промоција, односно се бориме за промоција на иновацијата се разбира и на соработката и, нели, веруваме дека сите овие заедно работи ќе придонесат токму за подигање и на иновацијата, нели, на соработката, меѓутоа и на предприемништвото, да речеме, во обвие општества.